Здравиот начин на живот е од голема важност за секој од нас. Вежбањето е еден од најважните аспекти на здравиот начин на живот и јас навистина го сакам тоа. Вежбањето ми дава енергија и помага да се осеќам подобро, да го задржам моето тело здраво. Кога станувам рано наутро и трчам, јас се чувствувам освежено и подготвено да го изведам најдоброто од денот. Вежбањето им помага да се концентрирам и да се фокусирам на задачите што морам да ги завршам. Освен тоа, вежбањето го подобрува моето здравје и намалува веројатноста за болести и повреди. Јас сакам да ги мотивирам другите луѓе да вежбат и да го зголемат своето здравје. Секој може да почне со вежбање, но зависно од тоа колку време има. Можно е да започнете со кратки сесии на вежбање и да ги зголемувате откако ќе го навикнете вашето тело. Многу е важно да го правите тоа што ви одговара и да се забавувате додека вежбате. Така што не бидете мрзливи, почнете да вежбате денес. Вашето тело и здравје ќе ви бидат благодарни. И најважно се, вашето тело е единствено место каде што мора да живеете.